Врховниот суд ги потврди затворските казни на екс-премиерот Никола Груевски, поранешната министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска и поранешниот помошник министер во МВР Ѓоко Поповски за набавката на Мерцедесот во случајот Тенк. Преку сообштение на веб страницата, Врховниот суд информираше дека ги уважува пресудите на апелација. Со донесените пресуди Врховниот суд на Република Македонија ги одби поднесените барања на осудените, поднесени лично од нивна страна и преку нивните бранители и ги потврди пресудите на апелациониот суд Скопје. Откако Врховниот суд вчера ја потврдил одлуката на апелацискиот, со тоа автоматски прекинува и решението со кое Јанкуловска доби одложување за издржувањето на казна затвор. Практично тоа не значи дека поранешната министерка уште денеска треба да биде спроведена во затвор. Според процедурата, прво врховните судии што ја донеле одлуката во кривичниот совет, мора и написмено да ги образложат своите пресуди. Најбргу, тој процес би се завршил до крајот на следната недела, а најдоцна би можел да потрае и до еден месец. Откако Врховниот суд ќе ја напише пресудата, таа се испраќа во апелацискиот суд, па оттаму во основниот кривичен суд. Од кривичниот суд велат дека кога предметот ќе стигне кај нив, веднаш се распределува. Предметот оди кај судија за извршување на санкции и судијата и доставува упатен акт на осудената, кога да се јави на издржување на казната затвор. На тој упатен акт, согласно законските одредби, осудената има право на приговор или жалба, односно барање за одлагање. Јанкуловска засега за одлуката на Врховен не коментира, но незиниот сопруг за медиумите изјави дека Гордана не е виновна за делата за кои се терети. Вели, обвиненијата се абсурдни, неаргументирани и резултат на една хистерија која подолго време се води против неа. Состав се јави и лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски на својот Facebook профил, кој обвини дека мафијата на власт потрошила 8 милиони евра за службени возила, но за набавка на едно возило кое го користи истата власт, Гордана Јанкуловска ќе оди во затвор. Ја судеа без докази затоа што не одбра да биде слуга во скутот на Заев. Ова не е никаква правда, туку начин да се оттргне вниманието од вистинските скандали, криминали и неуспеси на мафијата на власт. Јанкуловска беше генерален секретар на ВМРО ДПМН и тука таргетот не е Јанкуловска, туку ВМРО ДПМН. Оваа одлука на судот е еден по раскрвевената глава на Палевски и откако целокупното судство и истото обвинителство ги пушти и ги амнестираше сите скандали на мафијата, посочува Мицковски. Екс-министерката Јанкуловска беше осудена на 6 години затвор, а пак апелацискиот суд ја намали казната на 4 години. На екс-министерката и се судеше во раздвоена постапка во предметот Тенк, бидејќи имаше ризична бременост. Поранешниот премиер Груевски за овој случај е осуден на 2 години затвор. А помошникот во Министерството за внатрешни работи Поповски доби намалување од 6,5 на 4,5 години казна затвор од Скопска апелација.